Денес се осветува природата и се разделува Јордан, и гледајќи го Владиката како се крштева, го враќа текот на своите води, како човек си дошол на река. Христе Цару, настојувајќи од слуга да примиш крштевање, добар Боже, од претечевата рака заради нашите гревови човеколюбив. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, си дошол по гласот на оној што вика во пустината: „Пригответе го патот Господот.“ Откако прими лик на слуга, барајќи крштевање, ти што не знаеше за грев, те видоа водите и се уплашија. Претечата затрепера, извика велејќи: „Како да го освети светеникот на светината, како слугата да ја положи раката на Господарот? Освети ме мене и водите, Спасителу, ти кој го земаш гревот на светот.“ Да внимаваме. Мир на сите. Господ е моја светлина и мој спасител, од кого ќе се бојам? Господ е сила на мојот живот, од кого ќе се плашам? Премудрост. Алилуја, алилуја, алилуја. Премудрост, простум стоејќи, да го ислушаме Светото Евангелие. Мир на сите. Во Јордање крештајуштуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение. Родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуја, и Духо виде голубине, извествоваше словесе утверждение. Явлејся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Бог се јави! Навистина се јави. Бог се јави! Навистина се јави. Бог се јави! Навистина се јави. Почитувани верници, како сакате. Ете денес и во село Туденце, во ова наше прекрасно Туденце, Нема мешање, ти сакаш. Според традицијата го чествуваме празникот Богојавление Водици, празникот на крштевањето Христово, празникот на осветувањето на сите води, празникот кога видливо и јасно на реката Јордан, кога светиот Јован Крстител го крштеваше Христа Господа, се јави Светата Тројца. Синот се крштеваше, Синот Божи се крштеваше во реката Јордан од Јована. Отецот се јави со гласот кој громогласно рече: „Овој е мојот возљубен син, кој е според мојата волја.“ Додека пак Духот Свети во вид на гулаб слезе врз Христа Господа. Денес е ден на наша голема радост, чествување и торжество. Секако да ги поздравиме и оние кои што денес со голема љубов кон Бога решија да скокнат во водите на реката Вардар, тоа се Стаматовски Аце, со цел да го фатат честиот крст, Милошевски Слободан, како и Тасевски Павел. Во Јордање крештајуштуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение. Родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуја, и Духо виде голубине, извествоваше словесе утверждение. Јавлејся, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. А зошто од таа страна? Од десно, од десно. Смени страна, нема да. Јас сум Александар Стаматовски, пети пат трипам по крстов, прв пат го фаќам. Значи, им посакувам на сите здравје, среќа, љубов, беричет и тоа е тоа.